Алијанса за албанците на Зиедин села се уште не одлучила како ќе настапи на изборите, дали сама или со ДУИ. Од оваа партија за ТВ-21 вела дека чекаа да се конституираат партиските органи и потоа да преговараат. Од друга страна и другите две албански политички партии, Народното движење на Скендереџепи Зејди и Европската демократска партија на Ријани Ходжа, ја чекаат одлуката на Алијанса за албанците за да го преземат следниот чекор. Зејди дава сигнали дека постои веројатност да се формира широк политички блок и затоа преговорите траат долго. Се уште не завршиле разговорите во врска со можните коалиции поради околностите и политичките случувања, како што изгледа има тенденција за широк политички блок и во овој правец е разбирливо и долгото трајање на разговорите. Конечна одлука не донела ниту партијата на Ријани Ходжа, Европската демократска партија, но тие се убедени во едно нешто, ќе формираат победничка коалиција. Иако се уште нема ништо конкретно од аспект на позиционирањето, тоа што можам да ви го кажаме дека сме кон финализација за да заокружиме победничка коалиција која ќе биде гаранција за патот на земјата кон Европската унија и политичката заштита на унапреденото позиционирање на албанскиот политички фактор во сите институции во земјава. Инаку како што дознава ТВ-21, Алијанса за албанците, крилото на Зиедин села, ги зголемила амбициите и бара од ДУИ 3 до 5 пратеници за да одат со заеднички листи на изборите. Но како што изгледа, ова му предизвика проблеми на лидерот на ДУИ Али Ахмети внатре во партијата. Група со партици изразиле загриженост до Ахмети дека ДУИ многу им нуди на потенцијалните коалициски партнери. Извори со кои разговараше ТВ-21 велат дека се обидуваат да го убедат партиското раководство дека е подобро да одат сами на изборите, отколку да им дадат многу пратеници на коалициските партнери, кои доколку настапат сами на изборите, како што вели изворот, не може да добијат повеќе од еден или двајца пратеника.